Кочанските угостители без поговор еднодушно ја прифатија иницијативата на група граѓани за поддршка на дежурните медицински екипи, кои на работните места ќе бидат по 12, а некои по 24 часа. Ова е само една мала поддршка, помала материјална, а далеку поголема морална поддршка на нашите, во наводници, да речам, војници во битката со ова ковид зло. Значи, тука се јавија не само за топол оброк, чисто за тие луѓе што работат, за тие сестри и болничари што работат по 24 часа на ден и не смеат, можат само до прозор да дојдат, воздух да земат, никако чекор надвор за да идат да си купат нешто за да се малку подхранат во тоа едно деноноќие или една целодневна смена. Од тука се тие идеи и акции. Значи, нема здружение, има само добра мисла кај секој стопанственик. Иако некои од нив на различни начини во пандемијата помагаа и досега, сепак повикот од граѓаните за нив е одговорност за помош во заедничката неволја. Пицерија Филитеа се вклучува во акцијата, значи, за помош на медицинскиот персонал, бидејќи се работи за ресторант, значи, ние одлучивме да им помогнеме со три оброка секој ден во неделата на медицинскиот персонал во ковид центарот во Кочани. Благодарни сме за сето она работа која што они како медицински персонал ја прават за нас и за сите болни. Значи, они несебично се вклучени во таа работа. Освен од рестораните, помош се бара и од други дејности. Тие ни требаат здрави. Ние не смееме да штедиме никој на нивната заштитна, најмалку на заштитната опрема. Се јави спонзор веднаш со материјална поддршка и од понеделник со некое бројче, зашто на сите се скромни можностите, меѓутоа се е повеќе од нула добредојдено. Се што е повеќе од нула е добредојдено. Се јави веќе спонзор и ќе ги поврзам директно со производителот. Иницијативата во Кочани засега е единствена во регионот која за експресно време дава резултати, но и обединува. За очекување е дека таа ќе најде на поддршка и во други општини, каде поединци и компании исто така ќе се вклучат во помошта за медицинарите.